министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, директорот на Бирото за јавна безбедност при МВР Митко Чавков и градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски во рамки на проектот Скопје, град без насилство, учествуваа на дистрибуција на промотивни материјали во автобусите, автобуските постројки, билетарите и други јавни места. Флаерите се изработени со поддршка на Одделот за развој на полицијата при мисијата на ОПСЕ во Македонија. Долги редици на бензинските пумпи се формираат во Узбекистан, откако во земјата има криза за гориво. Ова е гужва на бензинска пумпа во Ташкент. Од узбекистанскиот главен дистрибутер на гориво соопштува дека кризата е предизвикана со одлуката на владата да се воведе ограничување на употребата на гориво. Одлуката ќе биде на сила до крајот на годинава. Романса во воздухот се чувствува во јужниот казахстански град Шумкен за време на музички концерт. На годишниот настан учествуваа 43 пејачи од Казахстан, од Русија и од други советски земји. Наградите отидоа за пејачи од Казахстан.